Во наставок денес ќе зборнеме, ќе опрашаме Чико Крсте, на 94 години возраст, еден од најпознатите кувари во Кичевскиот регион и Белица. Кажи ни ти како се праеле водици во Белица и на колку свадби и си кувал, кај си одел, што си праел, то да ни објасниш малце. Абе, водици се прават, видео ќе го завидат, кај што го сега, кај што го видат на мостот. Ќе се завиди и водици го правеа два дни. Ќе го завидат и ќе го фрлат крстот, ќе тој пут од црква ќе земат иконите едно друго со попот и ќе идат на крај, они ќе пеат тука, од кај мостот ќе се застои тој. И народ околу напала, народ беше 1000 души во Белица. Ја не тише тој. Пак ќе подмами вака со раката да се фрлат птиците. И тој, тие ќе се фрлат, тој позади ним ќе фрли, ќе падне. Не моја една година да го фатат, да најдат, не ќе пропадне вака, процеп имало, да се стират меѓу баре, овој, баре и го пуштија вино, го пуштија. Го пуштија, ја оставил тука, замине, него студиеше, замине. Ја оставил тука и го најде, со стапче почна да беше. Инаку го најде и почна да бацува тука, едно друго, замине. Летнеле сите од студ. Ета. А кај, на кои свадби, каде све си кувал? Е, ја нема, кај што не би секаде сум бил. Секаде. Ја од кога дојдов во Копачка, по свадби, кај Сулета во Грешница, прв пат отидов таму. На кува Суле, кај на царска Србија беше. А во Копачка ти беше главен кувар? Па главен немаше никој. Ме се јавија Стојан Магден и Јонче Стојчевски да биде кувар, да поднесат молба. Беше конференција во Арно. И се јавиле ние кувари. Кој се за ова, за Стојана Магден? Никој. Кој се за Стојана, за Јонче Стојчевски? Никој. Кој се за Крстата? Сите. Кажи ми колку работници имало во Копачка, за колку луѓе си праел јадење? Абе, во Копачка е Отприлика. Јадење се правеше за децата, за осмолетка, како се отвори. Не, не, за во претпријатие во Треска, Копачка. Во Копачка е? Да, во Копачка колку работници имаше? Па имаше 1000 работници. И за 1000 работници праеше јадење? И на смени, оние двајца кувари беа. Ја, втора смена, други жени. Во прва смена 500 работници. За 500 работници праеше? 500 работници кував. Е, благодарам на овие документи, на оваа снимка, и ќе останет спомен за сите генерации, белички и кичевски, дека денес имаме репортажа со Крсте Соколески, еден од најпознатите кувари во Кичево, Белица, Кичевскиот регион. Поздрав до сите од 94-годишниот Крсте Соколески и се гледаме следна прилика повторно со него со друга репортажа. Поздрав. моја беличка дружино, македонска дружино и сите пријатели на Белица.